Па добро, да, Рош како обществено одговорна компанија секој пат на иницијативи които се иницирани од страна на пациентски организации и други обществени групи, секој пат дава поддршка и подкрепа и така и този пат една кубава иницијатива да се зголеми свеста на хората, на луѓето во однос на еден многу многу как се казва злокачен карцином, а това е карциномот на колоректумот или на дебелото чрево. И също така е и този карцином е еден од главните причини за смртност така и е хората. И многу чест. Така да оваа хубава иницијатива се надевам дека ќе ја придонесе да хората многу по-често ходат на лекар, ако приметат некакви си симптоми, да се јават на лекар и да евентуално се прегледат, видат скринирани и така. Така да това е една част од нашите иницијативи които ги помагаме и се надевам дека и во бъдещето ќе подкрепиме всичките иницијативи които ќе бидат добри за целосно за обществото, за друштвото. Тоест, това е част от социалната отговорност на компанията? Да, абсолютно. Социалната отговорност и ние сме тука за всичко, което можеме да го подкрепиме за доброто на хората в България и пред се пациентите.